Добре дойдохте в едукативният филм «Работа со напрежение», кой ќе ви помогне да се запознаете со 4 ефикасни вежби кои служат за разладување на напрежението и зголемување на концентрацијата за време на групните работилници. Запомнете, целта на овие вежби не е само за разладување на напрежението, туку и за зголемување на концентрацијата и подготвеноста за работилничка работа. Ве покануваме да гледате и да учите. Вежба. Фатиме вежбата цели да го разлаби напрежението преку движење и смеа во однос на другата особа и да зголеми концентрацијата и подготвеноста за работилничка работа во продолжение на обуката. Вежбата може да се реализира само во парови, изборот на парови е произволен опција за работа во парови со наблюдувач. Но тогаш не е реализирана целта за концентрација и фокус и за разладување на напрежението за сите луѓе учесниците договара кој ќе биде лицето А и лицето Б, лицето А држи дланките пред себе, распоредени на расстојание од околу 30 см. Задачата на лицето е да ја помести својата дланка помеѓу дланките на лицето А и да не дозволи да биде фатена. Промената на луѓето започнува од моментот на првото фаќање на лицето Б од страна на лицето А. Момент на извршување на задачата од нејзина страна, водителот поканува за неколку рунди на промени и ја поттикнува учесниците да действуваат побрзо, да предотвратуваат и да се фатат еден за друг. Вежбата има својства на стимулирање на смејата и радоста, без оглед на ситуацијата во која е применета, доколку учесниците воопшто ја започнат оваа активност, вклучувањето во вежбата е скоро сигурно учесниците се фокусирани на резултатот, на брзината на реакцијата, на себе си и на другата особа и овие различни видови на терети прават дека не ги контролираат аспектите на смејата, забавата, која едноставно се случува помеѓу нив и надвор од нивното внимание го разлабува напрежението. Вежбата се вклучува лесно и силно. Не треба да се прекинува пребрзо, за да не се изгуби ангажманот на учесниците. Обично трае со целосно ангажирање 3-5 минути и тогаш вреди да се промени составот на паровите или да се прекине вежбата за целата група. Конечниот ефект е намалување на напрежението, опуштање, преку смеја дишење, дотирање, зголемување на концентрацијата за работилничка работа, зголемување на подготвеноста за споделување на искуства, отстранување на внатрешна пречка на неизречено емоционално напрежение, блокада или неизино значително. Намалување вежбата може да се повторува повеќе пати, учесниците ја сакаат, може да се користи на пример по завршување на некоја фаза на работа или во секој блок на обука. Вежба. Петици. Вежбата помага да се постигне опуштање што е потребно пред почетокот на работата или пред следниот дел на работилницата, во секоја друга ситуација едноставно действува опуштачки. Исто така олеснува воспоставување на врски, учесниците се движат слободно во салата, влегуваат во визуелен контакт, се приближуваат еден до друг и се удираат со петици, удираат со отворена дланка во дланката на избраната особа за средба. Потоа преминуваат кај следната особа во групата и така додека не се сретнат со сите варијанта. Луѓето удираат со двете дланки одеднаш. Вежбата ствара многу радост, слобода, опуштање. Водителот треба да ги охрабри учесниците да користат што е можно повеќе енергија во средбата со дланка со другата особа и исто така да испуштаат звуци кои се собственици на удирањето на дланките една со друга, за брзо менување на парови во средбите и исто така да предложат модификации на вежбата ако постои потреба во групата. Модификациите се засноваат на промена на деловите на телото со кои се прави поздрав, например на рамените, лактите, подколениците, стапалата, грбот на главата и сепак со внимание на динамиката на групата, така што луѓето немаат можност да ги преминат своите граници како резултат на извршувањето на инструкциите и постепено да не ги надминат можностите на групата. Вежба. Тропање. Вежбата во случај на забележување на напетост во групата универзална и едноставна за употреба независно од големината на групата. Поканете ја групата да стане. Барајте од нив да тупаат со нозете колку што е можно посилно, алтернирајки ги десната и левата стапало, удрате повеќе со петите и надворешните страни на стапалото, отколку со прстите и наблюдувајте ги чувствата во телото. Може да преминете на удирање на земјата со двете стапала одеднаш ако условите дозволуваат. Водителот треба да посакува зголемување и намалување на фреквенцијата, силата на тропањето и модификации во текот на вежбата.
например. Додайте тлескавици во тропањето, повторно забрзувајте и забавувајте, заменете ги тлескавиците со удирање во градите и издавање на долг звук, а удирањето треба да се случува непремногу силно, со три споени прсти, палец, показалец и среден прст во првиот дел на вежбата, учесниците ја изведуваат самостојно, секој на свој начин во вториот дел, учесниците изведуваат. Тропањето, тлескавиците и удирањето во ритам кој го поставува водителот, заедно и синхронизирано за да постигнат еден ритам на тропање во третиот дел, се поставуваат во круг и заедно тропаат синхронизирано, полека, јасно и подолго забавувајки заедно додека не се запрат во четвртиот дел, можат да додадат движења како да трепат прашина од облеката во исто време тропајки, трепат прашина од рацете, градите, стомакот и нозете, секој од своето тело. Вежбите имаат универзален карактер. Действуваат во секоја група доколку учесниците умело влегуваат во нив и се поканете водителот треба да избегнува објаснување на вистинската цел, како што е редукција на напетоста, и треба да ги охрабри учесниците да се забавуваат, експериментираат и наблюдуваат промена во состојбата, да се смеат и забавуваат заедно со другите, помагајќи им да се ослободат од напетоста. Упражнение, вздишка, о. Това упражнение помага за брзо облегчаване на напрежението, може да се испумва независимо од размера на групата, распрснато из залата или в крг, в подгрупи од троки и двоки по такв начин, че еден човек испумва упражнените, а другите подкрепт, коригират движението, испумват упражнението с този човек целостно или частично, за да му помогнат да испуни задачата, со така да бдат свидетели, което само по себе си е полезно трба да обрнете внимание на удобните обувки, хората. С високи топчета могат да имат трудности и трбва да испумват упражнението внимателно или да го откажат. Бремените жени не трбва да испумват това упражнение, со така и хора с други здравословни проблеми, проблеми с равновесието и голмо наднормено тегло. Учесниците стоат слабо раскроени крака, исправце на прстите на краката, едновременно вдигат рцете в вздух взможно нависоко, исправт слото тло, вдишват дубоко, след което замрзват в тази позиции, след това енергично свалт слото тло до взможно на ниското чукало, издаваки звук на вздишка, о. И вкра аплодират с дланите на пода, остават в тази крана позиции за момент след което отново се изправят бавно, докато вдишват, докато не достигнат първоначалната позиция и започват от начало цялото упражнение повтор мед слата последователност 2-3 пти, внимавайки дали не се повт главоболие и други симптоми от тлото проверваме самочувствието на участниците след упражнението, преди да продължим напред, за да сме сигурни в тхната готовност, както и да спуждаме оснаване за промнана. Стонието. Упражнение. Считай круг упражнение направлено на вовлечение участников в снтие напрежени. Група стоит в кругу. На первом тапе веду и приглашает считат следуя цифр по очереди, по мере того, как они стоят в кругу. Они должны начат говорить все громче, начина от шепота. То упражнение должно продолжат как можно дольше, следуя ли должен заметно, но не чрезмерно, повшат громкост своего голоса, чтобы интенсивность счета в кругу медленно нарастала. Задача веду его влец то, чтоб группа не перешла слишком рано к максимальному уровню громкости, так как то может привести к слишком строму окончани упражнени и недостаточно степени разрядки, важно также подбадривать тех, кто испытывает трудности с громким счетом, чтоб ти трудности били преодолен в групе, вместе с другими, при свидетелх. Цел упражнени состоит в том, чтоб в конце от емоционално кричали числа. Вариант е упражнени група в кругу медленно скандирует в одном темпе одно слово считает, все громче и громче, можно хлопат в ладоши, пока не достигнет предела достижимо громкости. Вариант А е может быть повторением одного или нескольких слов все громче и громче. Суто работ заключает в том, чтобы ввести как можно больше энергии и, если то может быть полезно, стоит заменить числительное на слово, связанное с освобождением напряжения, которое важно для участников. Так, что на самом деле не имеет значения, какие слова произносят,
Однако счет позволят легче уловить структуру, дает каркас и помогает сосредоточить на аспекте все более громко уговорени кричани. Упражнение по определени не обсуждает и служит до снижени напрежени, влет с перервом, однако, как и любое другое в работе с группо, оно может служить возможност анализа трудности в реализации, влияние их причин, водов направлении изменени. Упражнение Певчи круг расслабляя упражнение мкого характера. Группа стоит в кругу, участники стоят как можно ближе друг к другу, могут обнимать друг друга или касать с плечами. Упражнение можно также в полнт в разбросе по залу или в парах, троках, подгруппах. Перед вполнением задани попросите группу сделать три глубоких вдоха и сосредоточиться на земле полу под ногами. Участники могут за руки, за ладони или иначе, если хот. Начните издавать непрерывный звук, а любов сот на вдохе и поддерживайте его как можно дольше, медленно вдха воздух, покажите, что имеете в виду, и перфми рискните экспозиции и оценку, чтобы облегчить то другим. Пригласите останх делать то же самое, набира воздух, когда считат нужен, начина и заканчива звук просто как получается, и да состоит в том, чтобы издавать не слишком громкий, но непрерывный звук по всему кругу, чтоб звук тек непрерывно и создавал дружественну, поддерживал, расслаблу атмосферу. Певчи круг, работай таким образом, веротно, обнаружит удоволствие и облегчение от такого пребвани и будет продолжать пение относительно долго, и не стоит его прервать, с цел углублени расслаблени. Пение закончит само собо, когда напрежение в кругу снизит до тако степени, что можно расслабить и прекратить пет, покинут круг. То момент до начала следуя активности или предложени отха. Безопасное место на земле визуализации, направлено на взов поддерживая го психофизического состояни, необходимо го в ситуации напрежени. Подходит до реализации в лоб условиях и в лоб группе, фактически представляет собо индивидуальну работу. Ход и подходит до обсуждения и поиска подсказок, области работ с напрежением и поиска ресурсного состояни. Удобностите, сделате несколько глубоких вдохов, расслабьте с насколько то возможно, дате времени проти. Вспомните тако момент в жизни, когда вчувствовали себе в безопасности, комфортно, утно, притно, где то было, посмотрите, почувствуйте, услушайте то, что есть на том месте, как будто то сейчас. Перенесите се туда и испытайте ту ситуацию в дан момент, что там происходит, то там есть, что в там делаете, как все ведете, кака температура, како звук, как се чувствует ваше тело, какие мысли, какие емоции, что такого характерного в том месте и то ситуации, почувствуйте то состояние, благополучие, то расслабление, тот поко, ту свободу, заметьте, как ваше тело отпускает напряжение, остановитесь в том состоянии сейчас и просто дышите. Осознате, как мало нужно блодли изменени в вашем состоянии, чтобы уменьшить напряжение, которое сопровождало нас ранее, или просто улучшит ваше состояние. Заметьте, как легко можете достичь того места на земле и изменить свое состояние таким образом. Вам просто нужно заметить ту потребност и перенести себе в то место, сосредоточить внимание на его аспектах, вспомнить его из памти и позволить себе в том состоянии. Как то может менять вашу повседневность, вашу жизнь?